Зврлевски, судските извршители на Груевски, како и Митко Чавков, пратениците на снимките, структурите на УБК, МВР и АРМ, кои учествуваа во нападот, како и нарачателите и непосредните извршители на кривичните дела, ќе мора да одговараат за своите постапки пред независни и професионални судови, согласно Уставот и законите на Република Македонија. Никој нема да биде амнестиран од одговорност без разлика дали е пратеник, полицаец, припадник на АРМ, судија, обвинител или обичен граѓанин.